Ете, членот 70, став 4 и 5 за дигнитетот на собранието, бидејќи секогаш кога се пријавуваме за процедурално треба да го цитираме членот. Јас сум повеќе од сигурен дека колегата Станковиќ не мислеше на вас како личност, но секој еден од нас претставува одреден колектив кој што има некаква перцепција во јавноста. И верувам дека и познавајќи ве вас, затоа што сум пратеник, нели, втор мандат исто како што сте и вие, дури и кај мене има чувство на чудење зашто одлучивте да бидете во група на луѓе која што е така перцепирана во јавноста. Бидејќи познавајќи ве вас, јас не мислам дека вие некогаш би се дрзнале да играте фудбал во собрание. Имаше луѓе кои што играа фудбал во институциите и Министерството за политички систем. Има и луѓе кои што во моментов се пратеници, дел од опозицијата, кои што имаат и кривични пријави за сторени дејства кои што се спротивни на законот. И во таа насока беше даден квалификативот, бидејќи и во минатото и ние како пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ сме биле, ете, на некаков начин мета за делење на одредени квалификативи, а никој еден од нас не учествува можеби во некои процеси. Така да ве уверувам дека не беше во таа насока кажано тоа, а инаку перцепцијата која што се создава во јавноста и што ние како политичари ја користиме, сепак е таква. Благодарам.